се бориме со силата на аргументите против тие кои сакаат да остане исто како порано, кои сакаат статус кво во нашето општество, кои не сакаат промени, да останеме енклава за да се спасат од старите криминали и да направат нови. Затоа, оваа одлука има многу поголема државничка димензија и треба да почива на разум, мудрост и визија. И најмногу од се, на честна работа. Владата донесе одлука. Ве уверуваме дека истата е најдобро можна соодветна, не загрозува, напротив, овозможува. Нуди перспектива, елиминира изолација. Нуди финална шанса, ги спречува враќањето на веќе виденото стојање во место, апатија, неправда, криминал и корупција. На потега собранието и личната и индивидуалната свест, одговорност и визија на сите пратеници. Сите сте рамноправни во правата. Ве повикувам да бидете рамноправни и во одговорноста.